Добро вечер и добро дојдовте. Ново издание на Лото 7 и нова шанса за вас да станете добитник на нашата премија. Вечерва нашата седумка ќе изнесува над 26 милиони 300 илјади денари. Па уште на самиот почеток ви посакувам многу среќа на сите вас кои што сте ги уплатиле своите 7 среќни броеви. Се разбира, тука ни е играта Джокер и Джокерот се зголемува од коло во коло. Вечерва се како над 1 милион денари изнесува Джокер премијата. Но ајде најпрво да започнеме со ред, да ги поздравиме членовите на комисијата кои што се со мене во среќното Лото студио. Добро вечер за вас, добре дојдовте. Господја Билјана вечерва председател, дали можеме да започнеме, Билјана? Да, комисијата и оваа вечер е подготвена да се погрижи за регуларноста во двете игри на среќа, се е во најдобар ред, може да започнеме. Каде им посакаме среќа, се разбира, на сите оние кои што ја предизвикале истата. Започнуваме веднаш, останете со нас до самиот крај. Ајде сите заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 27-мо коло поред е 3.637.890 денари. Има одиграно 121.263 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.818.945 денари и фондот за седумка над 26.400.000 денари. Се е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Лото пријатели ви посакува многу среќа. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите. Дали ќе славиме за седумка вредна над 26.400.000 денари. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број. Уште еднаш играчи среќно. А ова наше лото издание го започнуваме со бројот 30. Првиот лото број е бројот 30. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 10. Го извлековме бројот 10. Продолжуваме со извлекувањето на третиот број. Третиот извлечен број е бројот 14. Заокружете го бројот 14. Одиме понатаму. 30, 10, 14. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е четвртиот број. Следниот број е бројот 35. Го извлековме бројот 35. Веќе имаме добивки со 4 погодоци, моментално над 50 четворки. Ајде, продолжуваме понатаму. Следниот извлечен број е бројот 9. Го извлековме бројот 9. Се зголемија добивките со 4 погодоци, неколку петки, поточно 5 петки и многу добивки со 4 погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на следниот број. Шестиот лото број е бројот 4, заокружете го бројот 4, да видиме што ни носи овој број. Многу добивки со 5 и 4 погодоци, се уште немаме шеска. Ја пропуштаме можноста за седумка. Нам не останува уште само еден број да извлечеме до крајот на ова наше лото извлекување, а последниот извлечен број е бројот 22. Седмиот број е бројот 22 и овој број ни донесе 4 шестки и многу добивки со 5 и 4 погодоци. Ова се среќните броеви. 30, 10, 14, 35, 9, 4 и бројот 22. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. 4, 9, 10, 14, 22, 30 и бројот 35. Можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај.
Извештајот ни покажува дека со 6 погодоци имаме 4 добивки со вредност од 117.105 денари. Со 5 погодоци имаме 122 добивки со вредност од 3.291 денар и со 4 погодоци имаме 1.602 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува на 26.900.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некој наше следно коло. Пред да продолжиме со нашата втора игра Джокер, ќе ве прошетаме малку до Куманово да слушнеме колку верните играчи од Куманово ги сакаат игрите на среќа, кои има омилен инстант лоз, дали играат лото. Ајде да го проследиме прилогот. Играта лото е надеж за секој еден дека може од ненадеж да добие голема добивка и со неа да направи многу работи за кои што мечтаел во животот. Ова е дефиницијата за Лото 7 во Куманово за редовните играчи на игрите на среќа од Државна лотарија на Македонија. За лото, кумановци велат дека од секогаш ја сметаат за семена игра, бидејќи во ливчето најчесто се впишуваат бројките кои го означуваат датумот на раѓање на членовите во семејството. Верувам во тоа дека многу семејства играле заедно и дека многу од нив практикуваат како своји омилени броеви да ги имаат датумите на раѓање. Така беше практиката кај нас. Значи, едно време беше, ако добро се сеќавам, Лото 5. Ние бевме четворица. Нормално ги пишувавме нашите датуми на раѓање. Сега борба беше за петиот број. Нормално таткото го кажуваше петиот број како најстар и оној кој го финансираше за тоа, за да бидеме учесници во секое коло на Лото. Мислам дека секое коло не испушта моите родители посебно да не подсетат дека треба да одиграме некоја комбинација. Тоа е игра која, ете така, дава надеж дека секој еден може да биде среќен да се стекне со добра, наистина квалитетна добивка, а потоа, нели, тие пари како ќе ги распредели веќе самиот тој знае. Меѓутоа, даваше некоја надеж дека може да се реши, да кажеме, стамбено прашање, дека може би или ако некој веќе тоа го имаше решено да си купи убав автомобил. А тука беа и оние помали добивки кои што така имаме од нив добивано неколку пати, со кои на некој начин се повторно рефинансираше играта, се гледаше барем тие пари кои беа вложени да бидеме околу нула. Иако сепак ова игра може да се игра наистина одговорно. Одбирајќи игра со полн систем се избираат сите можни комбинации од 7 броеви кои се дефинирани со броевите кои се одбрани и одиграни. Скратените системи ги немаат сите математички можни комбинации од одбраните и одиграни броеви кои учествуваат во играта, туку играат, односно учествуваат само оние комбинации кои се дадени, односно дефинирани во самиот скратен систем кој е одигран. И денеска практикувам често да направам некоја комбинација лото, а најчесто тоа го правам сега, во последно време во емисијата, заедно со моите гости, заедно со партнерот во емисијата, кажуваме така, броеви кои ќе им дојдат онак, одеднаш, па и од членови на екипата, бараме по некој бројче, правиме комбинации и истото ја препорачуваме на сите во сега. Не можеме да гарантираме дека токму таа комбинација ќе биде добитна, ама се надеваме. И тоа суштност представува оваа игра лото. Надеж за секој еден дека може од ненадеж да добие една голема добивка и со неа навистина да може да направи многу работи за кои што мечтаел во животот. Тука си овие грепки сега пробав една. Исто така може да се играат одговорно, ги има различни, многу игри, има од парични награди до станови во Скопје. Исто така, значи, некој начин да дојдете до сосема убаво изненадување, убава добивка, убава награда. Секогаш е вистинското време за уплата на вашите среќни Лото 7 и Джокер комбинации. Очекуваниот фонд за седумка е на 26 милиони денари. Со учество во игрите на среќа, учествуваш во градење фонд за инвестирање во општествено корисни цели. Лото играта не е само забава, туку и традиција. Затоа уплатете си ги своите 7 среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија. И станете потенцијален добитник нормално на нашата најголема премија во Македонија. Сега, доколку сте се вклучиле во играта Джокер, бидете внимателни, затоа што веднаш после краткиот джингл следува и Джокерот.
Најпрво да се информираме за уплатата. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 534.210 денари. Фондот на добивки е 267.105 денари, а вечерва премијата на Џокерот е над 1.090.000 денари. Излекувањето може да започне, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, вие сте наред. Ви посакувам многу среќа. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви. Излекуваме сите 6 броеви одеднаш, што добро го знаете. Уште една Џокер играче со среќа и веќе ја имаме вечерашната добитна Џокер комбинација. За почеток запишете 0. Па запишете го бројот 9. Бројот 4. Бројот 5. Предпоследниот број е бројот 7. И како за крај запишете 6. 094576. 094576. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај. И пополека ќе привршуваме со ова наше најново лото извлекување. Извештајот вели што со 4 погодоци имаме една добивка со вредност од 35.751 денар. Со 3 погодоци имаме 29 добивки со вредност од 1.233 денари. Со 2 погодока имаме 318 добивки со вредност од 112 денари и со 1 погодок имаме 2.945 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1.120.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. На самиот крај можеме да се потсетиме на утрешното издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија, да погледнете со кого ќе се дружиме. Сватив дека нешто се случи, почна коската внатре да ми мрда во ногата. Позади сцена не можам да одам, само што ќе престапнам на сцена, болката исчезнува некако. Чудо. Јас сакам, Стефи, ова е балет, мислам, не знам дали си свесна. Тоа сакам, да ме подчукне наставничката со стапче. И се јавав на мајка ми, викав, леле, денеска толку не кара, толку 100 пати на вратија на еден исчекор, преубаво беше. Стигнав. Си го одржав своето ветување, си ја исполнив желбата. Седмо небо. Така, Марија Крстевска и незината ќерка Стефанија Гаштарска, гордоста на Македонија, првата македонка која што стапнала на сцената на Болшој театар. Бидете со нас утре во 22 часот и 30 минути на Канал 5 се разбира. Не заборавајте да се вклучите во играта Лото 7 и да станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија. Довидување.